Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите коцки со банани. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи. За пандишпан 6 јајца, 100 грама шеќер, 3 лажици вода, 50 грама брашно, 15 грама какао, половина кесичка прашок за печиво. За фил 300 мл млеко, 35 грама остро брашно, 50 грама шеќер, 100 грама чоколада за готвење, 150 грама путар. За украсување 4 банани, 2 кесички прашок за шлак, 50 грама сечкани бадеми, 200 мл млеко. Потребното време за подготовка на овој десерт е 50 минути. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Во сад за матење ги кршиме јајцата. Го додаваме шеќерот. Матиме со миксер додека шеќерот се растопи. Потоа во садот ја додаваме водата. Мешаме со лажица. Ги додаваме брашното и прашокот за печиво. Потоа го додаваме какаото. Мешаме со лажица додека добиеме еднолична смеса. Правоаголната тава за печење ја обложуваме со хартија. Го истураме тестото за пандишпан во тавата. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во длабок сад ги ставаме острото брашно и шеќерот. Додаваме од млекото. Матиме со миксер додека смесата се соедини. Потоа преостанатото млеко го ставаме во тенџере. Тенџерето го ставаме на оган. Чоколадата ја кршиме на парчиња и ја додаваме во тенџерето. Мешаме со жица за матење за чоколадата побрзо да се растопи. Потоа непрекинато мешајќи со жицата во зовриеното млеко во тенџерето, го додаваме размешаното брашно. Откако кремот ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. И тавата со испечениот пандишпан ја вадиме од ревна. Го вадиме пандишпанот од тавата и ја одстрануваме хартијата. Изладениот крем од тенџерето го претураме во длабок сад. Во садот го додаваме путерот. Матиме со миксер додека филот се соедини. Потоа го нанесуваме филот врз пандишпанот. Во сад за матење го ставаме млекото. Го додаваме прашокот за шлак. Матиме со миксер додека шлагот згусне. Бананите ги лупиме и ги сечкаме на кругови. Круговите банани ги нанесуваме врз филот. Врз бананите со лажица го нанесуваме шлагот. Потоа со нож ја рамниме површината на шлагот. Колачот го сечеме на коцки. Една коцка со банани ставаме на чинија за сервирање. Декорираме со чоколаден прелив. Наросуваме и сечкани бадеми. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 50 минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне со арома на овошје и сладника вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!